Dobro večer, Prespa! Ja sam Jelena od Dračeva. Šefica, ovde. Jelena recepcionirka, Jelena housemajstor, Jelena kuvar. Uše samar da mi stavite, pa site na uška da ve nosam ako može. I moce mi je dislike prečekov, samo da vi kažem, pa što ja na ulica nisam najdena. Pa ja sam od Skopje, od Dračeva, od srceta na Skopje. Много смешно. Айде, станувај, ми се дава крв, ми се плаче да спасам нечи живот, да спојам петок со викенд. Не света Елена, че шо миле. Света Хелена. Јас сум глумица, сакаш? Драго ми е, јас сам Јелена Каралиуша. А сечеш ли се леп игра мено? Тоа вас будиште, бе, викаде. Дека вие будни нон-стоп сте. Не ме покрива! Не може да спие човек од вас. Е, па у 6 сат са бајле, само со мене со кокошките можеш муаве да си напреш. А Јелено, ке си се наспиеш кога ке си умреш. Јас. А Бога ми не мажа на ке си умрам со вакви подачњаци. Јас и кога ке умрам, јас и тогаш ке чувствувам. Смрт? А шо не кажете одма, бе, ние сме експерти за смрт. Кој не умрел до сеја, у преспав му е права прилика. Кажи нешто ново, бе, брат. Кај нас е све компликовано, не знаеш кој со кога е. Ја може изгледам чукнато, ама функционира. Ја да имав мозок, немаше да завршам овдека со педер, пијаница и женет. Гледање, ариведерчи, ау пидрзен, адија. У понеделник се враќам.